И конечно дојде времето за нашите хи-хи-хи, ха-ха-ха новости со мене и Александар. Ацо, стискај газ. Поучени од украинското сценарио, Единствена Македонија на Бачев предложи комичар да ја предводи партијата на престоните вонредни парламентарни избори. Тие веќе се договорија со Маријан Коцев да ја предводи нивната листа. Ама овој не е комичар. А они мислеле дека е Сашко. Остај ецо таман си е. На повидок нова дипломатска војна со Србија, Адам Лабунски, исфрлен од Звезда Гранда. Таман се смиривме без Србија, мораш ли? Како реципроцитет, владата на СРМ дозволи само 5 концерти на Чорба во Куманово и еден на Ван Го кај секој дома. А во Крива Паланка е презентиран проектот «Спорт за сите». Мислиш за сите тројца паланчани? Не, мислам на сите четворите. Инаку папата Франјо ќе се вози во Скопје во папа мобил ако времето биде убаво. А ако не биде, нема да се вози. И што е смешно? Па ќе мора да оди пешки и да носи папа чадор. Тоа беше крајот на хи-хи-хи-ха-ха-ха вестите, а ние продолжуваме понатаму.